Јас сум Софија Дацева, основач и управител на две компании, Матриошка и Вајс Груп, кои специјализираат во развој на иновативни технолошки процеси во прехрамбената индустрија кои би имале додадена вредност на таргет клиентите и позитивно влијание врз животната средина. Иако идејата за комбинирање на сладолед и вино звучи атрактивно, самиот процес е многу комплексен. После 2 години активности за истражување и развој, кои главно се одвиваа во Обединетото кралство, ние успеавме да развиеме технолошки процес на покачување на точката мрзнење на сладоледот на 0 степени. Така, крајниот резултат претставува 200 милилитри канче сладолед кој би имал еквивалентен ефект на конзумирање на чаша вино. За 10 години би сакала да развијам интернационален бренд и компанија која ќе специјализира и ќе се занимава со развој на дисруптивни производи во прехрамбената индустрија, кои не само што би имале додадена вредност за таргетираните клиенти и општеството, туку во исто време би имало и позитивно влијание врз животната средина, бидејќи на крајот на денот имаме само една планета и секој од нас треба да допринесе за истата да ја зачува.